Почитувани, денеска се наоѓаме на улица Пелинска во центарот на градот. Како што можете да видите, овде сликата потсетува на многу места во нашиот град. Улицата е уште еден пример од многу, каде може да се почувствува неодговорноста и равнодушноста на локалната власт. Истата е неасфалтирана и раскопана, а на некои места речиси непроодна. Познато е дека многу често отпадната вода избива на површината како последица на недоволниот капацитет на канализационата цевка и честите дефекти на мрежата. Како резултат на тоа се шири неподнослива миризба и животот на луѓето што живеат во непосредна близина станува неподнослив. Паркинг простор речиси и да не постои, така да секој како знае и умее го паркира своето возило. Во оваа пригода би сакале да потсетиме дека актуелниот градоначалник во својата програма од локалните избори 2013 година вети асфалтирање на оваа улица. Како што може да се види, улицата е во уште полоша состојба од порано. Градоначалникот, наместо да ги решава проблемите на граѓаните, тој уште повеќе ги комплицира со тоа што дозволува насекаде да се градат згради. Погледнете ја целата околина, исполнета со ѓубре, прав, како местото целосно да е заборавено. Би сакале да го прашаме градоначалникот: кога планирате да ја асфалтирате улицата Пелинска и дали претходно ќе го решите горчивиот проблем со канализацијата и просторот кој сѐ повеќе го загрозувате, без претходно да бидат предвидени минимум нормални стандарди за урбано живеење? Дали вака треба да изгледа центарот на Куманово? Ќе преземете ли конечно нешто во врска со проблемите на овие наши сограѓани? До кога веќе ќе се криете позади одредени настани на кои само вие им давате поширок безбедносен карактер, а сѐ со цел да не преземете одговорност за она што всушност и ви е работа, а тоа е да бидете градоначалник на Куманово? Ви благодарам.